Општина Зрновци подготви студија за искористување на алтернативните извори на енергија, сончевата, ветерот и водата, која е работена со општината Белица од Република Бугарија во рамките на прекограничната соработка. Студијата, во која се инвестирани вкупно 96.000 евра, од кои 40.000 евра наменети за општина Зрновци, е готова и им овозможува на жителите на општината и на потенцијалните инвеститори да ги користат местата кои во истата се посочени како алтернативни извори на енергија. Од студијата очекуваат многу, бидејќи со заедничка работа на нивните пријатели од општина Белица успеаја да добијат значаен документ кој ќе влијае на развојот на општината на еколошки и енергетски план. Општината планира за потребите на водоснабдителниот систем да инсталира мала хидроцентрала со капацитет од 10 киловати, со што ќе се искористи водниот потенцијал на Зрновска река, а општината би добила бесплатна електрична енергија. Досегашното искористување на електричната енергија за пумпите од системот ќе биде заменета со електрична енергија од сопствено производство, истакна градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков. Инаку, сончевата енергија во општината веќе се користи во Основното училиште „Синиша Стоилов“, каде што се инсталирани сончеви панели, со што водата се загрева и се користи за затоплување на спортската сала и на четири училници. Овој проект е на општина Зрновци со финансиска поддршка од ГЕФ фондацијата во висина од 28.000 долари. Општината и училиштето прават напори рационално искористување на сончевата енергија за затоплување и на останатите простории во училишната зграда.